Пари, Шили. Последната порака, аз за жал морам да го прочитите, а ви молам, цялата е кратка порака, по-малко от една минута, не е държавна тайна, може да, да кажете во колко часот е добиен. Да, регионалниот център, видете во колко часот. Во 21.43 пожар зафатил около 1,5 до 2 хектари површини. Истиот е локализиран од страна на пожарна Тетово, кој интервенирале со едно ПП возило и три пожарникари. До краја прочитите имаш една реченица. На помош биле и луѓе од општината, како и Тафија и Дризи, помлад со работник од Тетово. Пожарот изгаснат... Од РЦУК Тетово, значи од Центарот за управување да, за Тетово. Да, пожарот изгаснат во 21.30. Значи, јас во реално време ги добивам и навистина можам да се пофалам дека има брза интервенција. Пожарите кои што летово е зафатија државата, беа одеднаш на повеќе места и тоа може би создаваше привид дека некаде реакцијата за доцента што